Тоше, добре да е на Жешко Столче. Како си? Супер, фала на поканата и одлично се чувствувам. Ова е прво интервју после твоето пензионирање од бодибилдинг, така? Па како млад пензионер, прво интервју. Зошто се одлучи на тој чек? Па веќе 27 години со во бодибилдинг, збориме такмичарски бодибилдинг. Ако земеме предвид дека имам повеќе од 6 надпреварувања, тоа е некаде 3 надпреварувања годишно. Навистина е, мислам дека подолг стаж дали има некои новија простори, дека е премногу. И овој момент почувствував дека моето тело веќе е изморено и дека самото тело ми покажа дека треба да направам некаков одмор. Веќе не мислам тоа се тешки црпувачки диети по три пати во годината, ако знаеме дека по три месеци едни припреми, значи 9 месеци ја секоја година се била на таа строга диета, од кои три пати треба да правиш празнење, полнење, тоа се тешки процеси и мислам дека го достигнав лани врвот со освојањето на Мистер Олимпија аматер медалот и така. Сметам дека е доволно и сметам дека треба да се погрижам прво најпрво за своето здравје, да го зачувам тоа. Второ на бизнисот кој што го почнуваме и кој што го работам. Трето, мојата черкичка почна да се надпреварува така што сакам да се посветам повеќе на нејзи и на мојата сопруга. Се уште имам предизвици со нив, значи тој такмичарски уште да го почувствувам дух. Така да не се кажам ни еден момент што го направив овој чекорбич и сметам дека е најисправна одлука во моментот за мене. Рече га почнуваш нов бизнис, тој е Мистер Олимпија. Викендов отварате во Австрија, да. Па после доаѓа во Македонија. Како ја доби баш ти франшизата за тоа? Франшизата ја добивме на еден многу чуден, специфичен начин и јас секогаш кажувам за таа некоја космичка енергија дека постои, верувам во таа енергија. Мистер Олимпија пред 20 години го лепев на постерчиње дома, го гледавме на видеокасети и копнев еден ден да стигнам само да гледам на таа Мистер Олимпија макар. Но спретно околности, желба, работа и она што го посакував подсвесно во себе, дојде ден да отидеме на таа Мистер Олимпија, да настапуваме на Мистер Олимпија. А Мистер Олимпија пред неколку години ја купи нов бизнисмен, околу 700 милиона долари, цела франшиза од Джои Б. Вејдер, што се браќата, и почна нивен нов бренд на гардероба. Јас видов дека нешто тие почнуваат со работа и од овде, од Адидас ги купив преубави бели тренерки, овде ми ги дизајнираа, баш според нив тоа Олимпија гер што го имат. И таму кога отидов, они беа запрепастени колку добро изгледаат тие тренерки. И така, тоа им бе целта да се запознаеме, да оставам некој впечаток со нив. Почнавме добра комуникација, добра соработка, потоа ми предложија да бидам нивен бренд амбасадор, прв бренд амбасадор на светско ниво. 2 години имавме баш прекрасна соработка, 3 пати оде во Америка, имавме премногу контакти. Минатата година јас и мојата сопруга бевме во Лас Вегас исто на излагање на фешен што имаше викендот на Олимпија Гер. И овие 2 години често разговаравме за Олимпија Гер да го заеме овде во Европа да го работиме. И веќе бевме при крај, тие ни одобрија да го заеме Балканот. И по некои спретно околности се видовме случајно со Стефан, кога беше оној немил настен со Латас, чисто да се видам онака другарски. Зборавме за Олимпија Гер и од тогаш почнавме и двајца се пронајдовме во тоа. Стефан е наистина млад дечко, амбициозен, сака да работи. Јас постар поискусен, мислам дека заедно имаме една добра комбинација и дека ова ќе биде еден многу успешен проект овде на Балканот, бидејќи го покриваме цел Балкан. Австрија сега во сабота отвараме шоп, кој што е наистина прекрасен шоп и кои што стандарди кои што ги вметнуваме сега, мислам дека ќе бидат во цела Европа под тие стандарди, дека нема да има ни еден шоп повеќе што ќе се отвара. Така една успешна приказна и многу ми е посебно медак што е Мистер Олимпија. Вече Мистер Олимпија е бренд кој што постои од 65 година. Знаеме дека Арнолд Шварценегер, Франко Колумбо, Ли Хени, Джей Катле, Рони Колман, сите тие таму се такмичали, сите поминале таму и сега токму сме ние тие што ги имаме овој бренд овде на Балканот и во Европа и посебно сум горд на тоа и едва и чекам да започне цела ова приказна. Сега да почнеме малце со теретана и со такви прашања. Што може, тоа ми беше следното прашање, што може да се случи доколку некој билдер конзумира премногу тестостерон? Дали може тоа да му влие лошо на здравјето? Не може да му влие моментално лошо на здравјето, може долгорочно да му влие многу лошо на здравјето. Бидејќи да го наруши и собствениот тестостерон, да го наруши оној хормонален баланс, да оштети јетра, да оштети црн дроб, да се нашвети многу самиот на себе, на подолгорочно ако гледаме, така. Затоа гледаме и многу немили настани има кои што се случуваат токму тоа прекумерено взимање
на анаболици и ја сум најголем поборник против тоа и секогаш кажувам на посебно кај младите воопшто немаат потреба да конзумираат освен ако немаат навистина некои преголеми такмичарски амбиции ако сака да постигне нешто што е на светско врвно ниво но тогаш тој треба да знае и да се потпише дека тој е свесен дека ќе си го нарече здравјето и дека еден ден сигурно ќе си има проблеми со тоа а но додека над 40-45 години ние сме свесни и знаеме дека ќе имаште опаѓа тестостеронот. Веќе после 30-та година почнува, но после 40-та година, 45-та веќе драстично опаѓа на тестостеронот. И сега тука имаме два начини кои што можеме да го подобриме или да го спречиме тоа. Едно е со правилна исхрана, вежбање, добар сон, помага доста. Другиот начин е TRT доза, тестостерон терапија доза, кој што можеме одредиме количество на тестостерон, тоа секаде го имаме во светот, но овде мислам дека немаме доволно стручни лица кои што може тоа да го работи, мислам дека не се работи уште. Се зема одредена доза на тестостерон и многу се подобрува тестостеронот кај мајките кои што го имаат во опаѓање. Но тоа се прави се пак, ќе повторам, под надзор на доктор, луѓе што го имаат познавање тоа и знаат колку количина да му дадат, кога треба се направи пауза и повторно така тоа е цел процес, но и тоа подпишуваш дека ќе го правиш до крајот на животот, ако сакаш да бидеш супермен. Што се случува доколку жените користат анаболик? Па, кај жените обично се појавува оној длабок машки глас, се појавува она вилица издолжена, влакна по цело тело се појавува, веќе одењето почнува да оде како маш, така да многу негативни работи, посебно кај жените има многу негативни работи земањето на анаболици, и анаболици взимат оние кои што се во некој фигур категорија или бодибилдинг категорија, кои што се екстремни категории во светот на бодибилдингот. Едно време и ги забранија, ги немаше бодибилдинг женски, немаше категории. Додека она бикини што е велнес, тие се навистина преубави категории и нема потреба таму од никакви додатоци штетни, бидејќи таму се бара женственост и убавина. Се бара тенок струк, се бара убави раменици, убав задник, нозе, така таму нема никаква потреба од взимање на анаболици, додека овие категории се навистина јас како билдер не ги сакам и не ги посакувам и не ми убаво кога ги гледам, а не па некој обичен што воопшто не занимава со бодибилдинг. Дали некогаш имаш користено нешто од тоа? Сигурно имаш користено. Вака, јас дали имам, дали немам, тоа е лично за мене. Тоа може секој да се суди. Не сакам никогаш јавно да зборам за тоа дали имам, дали немам. Ако кажам дека имам, зошто имаш? Ако кажам дека немам, лаже, не, лажиш, лаже, имаш да. Имано. Така да тоа ќе оставам на себе. Не сакам никој да иницира тоа ако сум земал јас, дека да земе и некој друг. Но фактот дека јас ова го правам 27 години. Зборам 27 години такмичарски. Ако сум зимал, и ако сум зимал повеќе од што треба или ако не сум внимавал на тоа што зимам, сега нема да бидем овде да разговарам, тоа гарантирам јас. Значи имаме луѓе, познаваме X луѓе кои што започнуваат едно-две такмичења или еднаш двапати прават такви шеми за одмор или за било што, се наштетуваат самите на себе и потоа тешко им да вежбат, а не друго нешто да прават. Затоа ова е спорт кој што пред се треба да се работи со глава, со мозок, со памет, да размислуваш и за утре и да имаш некој баланс во животот, бидејќи не е све во вежбањето. Ако ние се дајме на вежбањето, а имаме толку убав живот околу нас, така да препорачувам на секој пак ќе повторно. Значи, секој нешто сака да земе. Ако сака екстремни резултати, да. А онака само за плажа, за циркус, за да изигравам болен мајмун по градот, не, никако. На кој успех си највеќе горд во твојата кариера? Усвојањето на мистер Олимпија аматер на тој медал. Тој медал толку многу го посакував, живеев за тој медал. И од кога почна мистер Олимпија аматер, одевме во Америка три пати и кога навистина конкуренцијата е преголема, значи е енормално голема. Јас сум во категоријата мастер таму. Е сега во мојата категорија мастерс е од 35 години па до неограничено. И јас излегувам таму, стакмичам со деца. Тие се за мене сепак деца, помали по 10 години, во кои што се во најубавите години, 35, 36, 37, 38 и така натаму. И во категорија сме по 60-70 луѓе. И многу тешко беше само да влезеш во полуфинале, а не збориме за финале. Многу е тешко да те приметат дека си таму. Беше тоа се одвива во една-две минути. Излегуваш 10 луѓе, судиите гледат, па нови 10, нови 10, и треба да изберат они од тие 10-15. Толку ми беше жал кога гледав оние што ќе освоат медал на Габриела, секогаш и викав ќе дојде ли една свет и јас тој медал да го имам на себе. Стварно многу го посакував. И во Букурешт ја пред тоа најавив дека се откажувам од бодибилдинг, навистина бев разочаран дека не можам, знаев дека не можам да дојдам до финале или полуфинале и знаев дека само можеш да си штетам на себе ако земам собствен ризик нешто плюс да направам само за тој медал. И случајно бевме на финалето на мистер Олимпија, седевме во прв ред. Имав тие VIP гол карти и до нас една Мауро Сас, еден од топ 3 најдобри тренери во светот. А со него сме добри пријатели.
и ме поме праша како се победнал такмичење, ја разочарам целиот таков, никаков, не можам да погледам форма, на крај нешто грешам. Па дај вика, ја ќе ти помогнам што треба. И викам, не да им помогнеш, кажа ми колку кошта, јас да си платам. И цела година, од сега кога ќе си одам, тоа беше декември, до следната година, 12 месеци да ме спрема за надпревар. И така почнам да се спремам со него, на вистина човекот е преголем професионалец. Тој е, значи, еден од најдобрите пет моментални тренери со Милош Арчев, е најдобар пријател. И со него изработивме феноменално и во Букурешт го земав тој медал, кога ме прочита, а за абсурдо да би уште поголем во Букурешт, обично секогаш одбират топ 5. И тие топ 5 вечерта знаат дека сите се медалисти, да, финалисти. Кај нас не можеа да се одлучат, но оставија топ 7. И сега двајца треба да отпаднат. Полуфинале беше во 12, вечерта во 6 финале. Од 12 до 6 срцето мислам дека ќе ми испука, ќе викам толку сум блиско, само двајца ми треба да победам за да го земам тој медал. И кога излегов од новина, кога ме прочитаа дека сум финалист, Габриела сопругата оти знаеше колку го сакам тој медал, претходната освои два медала во велнес категоријата. Едниот доаѓа ми го дава на мене, викам не е мој, Габи, не ми го давај. Тоа е твоја заслуга, твој медал, викам, твое е тоа. И почнав да плачам на цел глас, што беа моите пријатели исто таму. Знаеш, тоа беше најемотивно такмичење, значи не можеш солзи да ги соприш сам, значи со години години работи, се трудиш, се мачиш, диети, што да ти кажам, што уште не сме поминали, кога го освоив тој медал, толку бевме среќни, наистина како едно парче обично метал, ама за нас вреди повеќе. Многу пати ми имат прашано дали би го продал за толку за овој пари, не, милиони да ми донесат, нема да го дадам тој медал, мислам дека ќе го направам најголемиот греф сам за себе и никош не би го направил тоа. Има ли кај нас добри билдери? Па има добри дечки, има и поминале добри билдери, моментално Васко е еден од подобрите. Морам да го спомнам Паљо кој со години и години е навистина на бодибилдинг сцената, Тоше Живков, Зоки Колевски исто еден од подобрите, Ица од Неготино сега кој што поведе на европско такмичење, Паки. Имаме добри дечки кои што навистина поминале овде и се уште се, но пак ќе повторам, многу е тешко да држиш константност, бидејќи години и години ова навистина исцрпува и финансиски многу треба, без финанска покрепа да имаш спонзори, не можеш да го покрие сето тоа. Бидејќи сепак ова е екстремно скап спорт. Да? Не збореме само искра на патување, карти. Америка што одиме едно одење, те е 10-15 000 евро. Тоа е сепак огромен трошок за наши услови, како што е Македонија. Ние во Америка одиме, кило бифтек во Америка е 600-700 денари, кај нас е 1200. Таму е 5000 долари плата, кај нас е 400 евро плата. Така да имат многу по-добри услови во другите држави од кои кај нас, и затоа има многу по-успешни билдери во другите држави. И секогаш кога се прашуваме зошто е тоа така, е затоа што имат многу повеќе услови. Затоа што се многу поголеми како нации и се раѓаат таленти кои што се одредени за да бидат мистер Олимпија или Арнолд Класик да освоат и сето тоа. Али сепак има добри кај нас дечки, па ќе повторам, има и кои што не се занимаваат со такмичарски бодибилдинг, но кои што се добри експерти во ова поле и гледам доста добро го пропагираат сето тоа и доста луѓе може да научат од нив доста здрави навики, така што позитивно мислење имам за сите тие. Какво мислење имаш за луѓето што одат во теретана, не знаат да вежбат и голема е веројатноста да се повредат, а срам име да прашат? Зошто мислиш дека има срам да прашат? Денеска е многу лесно да се едоцираш. Тоа е нешто што човек го поседува во себе. Значи нема потреба да имаш никаков, не е ништо срамно да прашаш нешто ако не знаеш. Јас 25-6 години се спремав, па 26-та година го плачев Мауро Саси да ме спрема мене за натпревар. Не е срамота да прашаш или да научиш нешто плюс. А денес нови информации што ги имаме, па ти отвори само кај мене на мојот Инстаграм. Ги имаш комплет сите можни тренинзи, грб, гради, раце, све без пари, да можеш да погледнеш што сакаш да вежбаш. Сакаш да видиш топ 10 најчитани книги што ги читам јас, отвори можеш да видиш за книги. Сакаш дневни рутини, вечерни рутини. Има све на мојот Инстаграм, без пари се да видиш. А не само кај мене, ки многу дечки го има тоа. И денеска е срамно, навистина да одиш, а да не знаеш што правиш тоа. Така да, слободно нека прашам, нема страх. Што мислиш за бодибилдинг федерацијата во Македонија? Јас бев генерален секретар на Бодибилдинг Федерацијата и имавме одреден неспоразум со Федерацијата. Јас се повлеков од таа Федерација. Другите дечки останаа да се работат, Боби Джировски, Миле, Урко, сите што станат во таа Федерација. Го работат тоа што го работат. На некој поле се успешни од тој такмичарски бодибилдинг. Знаеме дека Мери, Ице и други имат, Васко, имат постигнати добри резултати. Така што тие си го работат своето. Ја мислам дека тие ми дадоа крилја за да стигнам до мистер Олимпија. Ако не беше тоа, требеше да бидам уште овде со нив. Значи тие ми отвореа некој пат за да можам ја да направам поголем успех интернационален. Така што тие нек си го работат своето, јас моето,
немаме ништо едни против други, ни јас против нив, ни они против мене, така што и мислам дека добро го работат тоа што го работат. Единствено што имам замерка што само се ограничени околу тој такмичарски бодибилдингот. Бодибилдингот мора да го прикажем во едно многу подруго светло, дека тоа е начин на живот, дека тоа е здравје, дека тоа е нешто што продуцира здравје, дека фитнесот е единствен начин кај што може да имаме здрава старост. Ние треба да имаме такви обуки, такви семинари, луѓето да ги учиме на тоа, луѓето да не ни гледаат само како билдери на мачкани со боја, кои што сме две минути на бина, туку дека надвор тоа дека може да пропагираме многу здрав живот, здрави навики кои што може да помагаме на многу луѓе, да држиме семинари, обуки, да викаме експерти овде по школи, по било каде да е. Кога тоа ќе го правиме како федерација, би биле многу подобри и поуспешни. И многу повеќе млади деца тогаш би успевале да најдат спонзори. Бидејќи сега да отидеш да бараш спонзор, што би барал ти? Ја би излегол на бина две минути. Што ќе му помогнеш ти на тој? Што ќе го рекламираш? А ти кога одиш, кога држиш семинари, кога држиш едукација, кога секојдневно имаш комуникација со луѓе, помагаш на луѓе, е тогаш секој подруго ќе гледа. Но сите си имаат свое размислување, некој свој пат, така да они си го терат нивниот пат, јас мојот пат и тоа е тоа. Постои ли нешто што не успеа да го направиш во кариерата и сега жалиш за тоа или можеби е веќе доцна? Не, со освоението на медалот на Мистер Олимпија мислам дека тоа е круната на сето она што го работев, а уште поголема круна, една така голема ми е мојата ќерка што тргна по нашиот пат, што излезе оваа година првпат на натпреварување, освои прво место во јуниори, трето место во сениори бикини, гледам голем потенцијал во нејзе. Најбитно од се ми е што покажа карактер дека може целиот тој процес да го помине. Тие диети, тренинзи, црпувачки и сето тоа никогаш не се откажа, никогаш кажа не кажа не можам или нешто. Така до крај сето она што и беше кажано од моја страна и од страна на мајка и го направи, постигна добар резултат. Цела концентрација сега ми е во нејзи и јас се надевам дека за 5 години би ја гледал неа на главната Мистер Олимпија со најдобрите во светот што ќе бидат. Изјави дека на почетокот кога си почнал си сакал да бидеш обезбедување. Така беше? Да. Секогаш кога одевме да ги работиме оние земјоделски работи, бидејќи јас сум од земјоделски крај од Тимјаник, тоа е мало населено место покрај Неготино. И тоа ми беше желба, зборам некои 14-15 години, 13 години, да бидам обезбедување на некој висок функционер и да бидам познат билдер во Македонија. И тоа ти се случи се? Токму како што кажав, таа космичка енергија, што не веруват многу луѓе, верувам во тоа и верувам дека тоа го посакував многу години, но и работев напорно на сето тоа. Дојдов во Скопје без ништо, сам се мачев со луѓе, контакти. Што уште не поминав овде на почеток, додека да застанам некои здрави нози, 4-5 години висен имав тежок живот овде. Се оженив, дојдов со мало дете овде со плата 12.000, 9.000 плаќаш кирија, не можеш се снајдиш, па си јавувам дома да ми испратат вреќа ориз по вас, подам ја зимам. Така, ама не се откажав, цврсто бев решен да успеам во тоа бичи. Знаев дека нема друг, најлесно е да се вратиш назад. Но тешкиот пат да го издржиш, да го издржиш. Знаев дека после таа тежина кога тоа ќе додат добри денови. И така да го подминав се тоа заедно јас и мојата сопруга. Успеав во бодибилдингот, станав 5 пати апсолутен шампион на Македонија, 4 пати апсолутен шампион на Македонија, европски шампион, светски шампион 2 пати, мистер универзум имам освоено, мистер Европа. Про карта имам земено, имам премногу успеси во бодибилдингот, но извинам сум горд на себе што кај мене дома имам еден огромен зид кој што има повеќе од 50 пехари. И јас викам, ова е нешто што не може никој да ми го земе. Во животот може све да ти земат, ама успехот не може никој да ти го земе. Утре моите деца, моите внуци, правнуци ќе бидат горди на мене што сум го постигнал тоа. И нешто добро оставам позади мене. Така не жалам во ниједен момент што го работев тоа. Да можам времето да го вратам назад, повторно би го издел точно истиот пат. Бидејќи тоа е нешто што ми исполнува и што ме прави среќен. И посебно ми е сега голема среќа што Мистер Олимпија Гер, што почнувам овде да работиме, е поврзано со фитнес и со она што го сакам најмногу да го работам. И затоа премногу се исполнети среќени и едва и чекаме сето тоа да почнеме да го работиме. Тешко ли е да се биде бодигард на премиерна држава? Јас тоа го сакав многу. Јас и овде кога дојдов во Скопје, и уште во Неготино почнав да работам како обезбедување, кога дојдов во Скопје првата работа им беше обезбедување. Потоа продолжив така, почнав во војна полиција во специјалните единици и таму бев во одделение за обезбедување, почнавме кога беше конфликтот 2001 година, потоа тие 5 години работевме цело време во одделение за обезбедување, го работев тоа, имавме доста обуки низ цел свет околу тоа обезбедување. И се запознавме со Урко во 2003 година, така почна сето тоа дружење, бидејќи Урко беше веќе пред тоа обезбедување на тогашниот премиер што е.
заедно почнавме да работиме, заедно почнавме, што додека беше опозиција, не беше премиер, целодневно да бидеме со него. Тоа е навистина тешка и одговорна работа. И можам да кажам многу одговорна, бидејќи не живееш свој живот, живееш друг живот и ти си одговорен за неговиот живот. Ти во секој момент си жртва негова. Значи треба да го дадиш и да си свесен дека треба да го жртвуваш сопствениот живот за него. Е сега кај нас дали финансиски сега во овој момент е тоа исплатливо, мислам дека не е, бидејќи не е толку многу ценето. Ако земеме во обзир дека сега кога бев во Лас Вегас, обичен транспорт на пари беше платен од 12 до 15.000 долари месечно. Кај нас зимат, дали зимат 1000 евра, тоа е знак прашалник, обезбедување на високи функционери зборам. Мислам дека не е доволно платено, не е доволно ценето, него цене тоа што го даваш за нив. Бидејќи навистина ти си спремен да оставиш дома и деца и фамилија све, одиш се жртвуваш за него, тоа е сепак голема работа и голема одговорност. Но таму поминав прекрасни околу 7-8 години, навистина тие се едни од поубавите години од мојот живот. Стекнав многу пријатели, многу другарство, што им помогна понатаму во животот да можам да функционирам нормално. Така да, убав период позади мене и убави спомени од тоа време. И за крај, што би им порачал на оние кои што сега почнуваат да вежбаат, на тековните билдери? Да веруват во себе, да веруват во своите соништа и да работат. Нема нешто во животот што не се исполнува. Само треба да веруваш, да сакаш. И верувај дека тоа ќе се исполни. Ќе го спомнам Кевин Леврон, еден од топ 5 најуспешните билдери во светот. Кај мене дома да отидеш, се уште стои сликичка залепена постер негов од пред 27-8 години. После 28 години јас сум бренд амбасадор на Кевин Леврон. Кевин Леврон кај нас беше пред 3 месеци дома, свира со синот гитара, заедно готвевме, заедно јадевме. Секој ден во Америка ми е прво кај него, па после на друго место. Најдобар пријател ми е во моментот човекот што им бил најголем идол како мал. Значи јас, дете од Тимјани, Кевин Леврон од Америка, еден од најуспешните билдери во светот. И таа желба, таа работа, таа упорност, тоа што сум го сакал, после толку години се исполнило. Затоа нема нешто што не се исполнува, само добра енергија, добра мисла, позитивна мисла, позитивни луѓе околу себе, работа, работа и само работа и успехот ќе си дое сам по своја. Ти посакувам многу успех во новиот бизнес и те чекаме со нови успеси. Фала исто и со твојата мисија да биде што поуспешно е и се надевам дека ќе се вратиме од Австрија со нови успеси од отворањето кој ќе се враќавме од преварување. Фала ти многу. Фала.